Македонија пат секција Кочани деновиве постојано е на терен и се обидува да ги приспособи патиштата за безбедно возење на возилата. Магистралните патни правци кои се во надлежност на Македонија пат секција Кочани се проодни и на места клизави, информираше денес раководителот на Македонија пат секција Кочани Златко Митев. Во овие денови на ниски температури се потрошени 260 тони сол и ризла. Магистралните патишта што се под надлежност на Македонија пат секција Кочани и регионалните од прв и втор степен, сите се проодни во тежните услови зимски, затоа што по чистењето остануваат остатоци на снег. Единствено непрооден е потегот од Соколарци до Жиѓанци, поради големи наноси на снег. Во изминатите неколку дена имаме потрошено околу 260 метри кубни абразивен материјал за посолување на патиштата, меѓутоа поради ниските температури не делува солта и песокот, значи остануваат заледени остатоци по коловозите, коловозите се на места клизави, се препорачува на возачите внимателно возење, придржување спрема условите на патот. И патниот правец Кочани Пониква е прооден, меѓутоа во зимски услови, па затоа се препорачува на возачите да внимаваат при возењето и да се прилагодат спрема состојбата на патните правци.